Ćao stađiperi i dobre dojdovte, konečno lele posle koliko vreme pravime serijal. Dobre dojdovte džiperi vo mnogu baranata igra The Forest. Znači se rabot iz igra koja može da ima prikazna ili ne mora. Znači bukvalno, naskoro ke vidite pajame na ostrov i ke se slučuvaat čudni raboti, treba da istražime, treba da preživejeme, pred se je survival igra, ama dokolko istražuvame, можеме да дојдеме до приказната за сето тоа што ни се случува и навистина не знам што е и не знам како и дали ќе дојдеме, ама мислам дека ќе имаме многу интересна авантура джипери во овој нов серијал The Forest кој оддамна сакам да го започнам, така што без одолговлекување, ајде да започнеме. Ќе стиснам синглплеер, но сакав да правам куоп, односно заедно со Стефонатор да играм играва, ама некако Стефонатор ми се изгуби некаде и мислам дека е некаде на островов, така што би требало од втора епизода да го најдеме во игра и да ја играме до крај заедно. Нова игра, ке идеме нормално, да биде, окей, Forest Loading, почнуваме одма на нормално. Ајде! Джипери, многу сум возбуден за нов серијал, бидејќи немаме буквално може со години прено серијал, така што... ке биде јако. Окей. Значи, на авион сме, со нашето детенце тука, и патуваме. Имаме со Е... Што имаме? Д... А, survival, имаме книга. Книга survival. А. Добро, ке имаме турбуленци и джипери, така ни кажа на звучниците. Така што, окей. Еј, малце ова да не повеќе... Малце да не... Лет на крилото, брат! Да не повеќе турбуленција ова, брат! Окей, джипери, мислам дека паѓаме од авион. Мислам дека паѓаме со авион, уствари. Леле, отидовме. Крај. Джими! Мислев дека детето ми се вика Джими, не знам зашто, ама Джими отиде. Не, тоа е Джими. Тоа е Джими. Ја си го сакам Джими. Не! Джими! Зашто му дав име Джими, не знам. Кој го зема? Некој крвав човек го зема. Немој само да ми го изедете, Джими, добро? Мислам не, ама... Окей. Ау. Ау, цртежите на Джими се на земја. Леле. Тоа што сум направен лом, джипери. Преживеавме пад на авион. И доле... Окей, стај! Слаба енергија, најди нешто да јадеш или да се одмориш, гладен си, survival игра! Ајде да бараме ствари што ќе ни послужат да преживееме, како например, ова може да го пиеме? Глеј, се ќе ни треба, така да, ако има брат, взимај се, собирај се. И земавме секира од жена што беше забодена у стомак, ова е за јадење? Окей, каснавме од авион, добро, имаме за... Лекови? Окей. Ти. Добро, не знаев дека можам да мавам на се. Се извинувам. Ама заколјав. Окей, ново животно откри. Папа Галчево, можам да го тепнам? Дали убив? Леламо сме лоши, убивме пиле. Мало месо. Значи, буквално, да, уствари, ќе убиваме работи за да преживуваме. Е, сега да видам. Окей, на EA Inventory. Еве што се имаме собрано за сега, джипери. Можеме да користиме, да пиеме, пример. Оп. Добро, пиеме. Кул. Тими фото. Имаме слика од Тими. А, не се вика Джими, се вика Тими. Кај си ве Тими? За малце ти гутнав името, се извинам. Имаме survival guide, имаме книга. Е. Од тука ќе научиме како треба да преживееме. Окей, ова е најбазичното мини кукиче што може да го направиме за да спиеме и за да ја меморираме нашата игра. Значи, 7 стапчиња, 6 камчиња и 7 дрва. Ја би започнал одма со зимање на дрва. Како се прави тоа? Полека. Се сече дрва вака. Како во Minecraft. Дрвото треба да падне, ама уште не паѓа, не знам зашто. Уште колку треба да го... Мавам бе, брат. Ете го, Timber, it's going down. I'm yelling Timber, бам! А, ете ги тие што треба ги земеме. Ете стик. Окей. Значи, не може овие да ги ставим у джеп, фала богом. Се огромни, што стиснав, брат? Ми си изгасна играта, нема веза. Окей, дали треба овие да ги ставиме на едно место? Пошто ни требаат 6 вакви за кукичка. Кај се другите?
Или вамо испопаѓа. Добро, ќе сечеме уште. Леле, колку куфери се испопаѓани од авионов. Е! А! Гледам животно. Дали беше елен тоа вамо? Кај е? Чекај. Ти! Ми се јаде. Па! Абе, ми клика маусов надвор. Кај ми отиде се еленот? Мизбег, а не. Дојди. Дојди вамо. Е, не кем толку далеко да се оддалечу. Вау, таму има други куки. Не ми сиде таму. Чекај, сакам прво ја да си направам до авионот. Кај ми беше авионот? Тука беше авионот. Еве три дрва. Много елени има бе? Ко да сакаат да ги утепам. Други дрвца што падна од дрвото. Опа, види кај залетал едно. Ајде и ова дрво. О, чекај. Стик, ни треба ти стикс. Стик, мислам дека од ова вака се зимаше стапчиња. Да. Добро. Лесно се зимаат стапчиња джипери, потешко се зимаат дрвца. Бам! Дали имам тука 7? 1, 2, 3, 4, 5. Кај ми отидо другите две, брат? Леле, треба прво да се одбере ова, кај сакаш да го градиш. Пример, сакам тука до авионов. Еве вака, па сега се носат дрва джипери, јас извинувам. Затоа ми ги снемува. 1, 2, 3... 5 и еве 6, 7, мислам дека можам две да ги носам. Да, кул. Можел две од еднаш, добро е, силни сме. Еве. Тат, е са стикс. 1, 2, 3, 4. Ми треба туше 3 стикс. Дај ми уште, тат, добро, еве ти стапчиња и камења. Ама еленов, брат, си го бара, жими се. Оп, уште камче, еве ти едно камче, так, еве ти уште едно, так, еве ти так, и уште едно ми треба, камче, так. Бам-бам! Јеја! Имаме првата кукичка джипери, ни е тука, ни е направена. Сега тука може да спиеме, може да одмараме, да меморираме играта. А може и да ни врне дошт. Супер! Супер! Насред бело небо, мавна гром и ни врне дошт. А види по ова дрво, можам да гајам птицава со дрво? Може да убијам? Ми газиш на моја куќа, не може. Моја куќа. Океј, сакам да направиме место за готвење за храна. Елену, брат. Брат. Ако ти дојдам, брат. Пу! Следен пат си мој. Океј, step number 2. Yes! Аха, треба да направиме оган. За да ни биде топло, за да осветлиме темни ноки и за да тргаме непријатели. Некој ќе сака да не утепа во играва. Аха, добро, огнот најверојатно треба да ни биде до куќата, не внатре, пошто внатре ќе спиеме, ама еве пример. Тука. Па, уште едно стикче. Чекај, треба стик, бам. И него викај стик стапче, Марко. Стапче, леле Елену. Шубај папагали, види ли колку сте сладки. Трипл квадра кил. Направив трипл кил, джипери. И колку ливчиња? 7. Ете, направено. И сега треба го запалам. Со упаљач. Јеја! Ао, може да готвам се нова? Не можам да земам, пошто полни ми се. Леле, почна дистура, брат. Добро. Треба да готвиме... Чекај, во инвентори, што имаме? Овие можеме да ги готвиме? Не. Дали го искршив огнот? Браво. Ова drying rack треба го направиме врз огнот. Бам! Сега може месо да ставам тука. Добро, како да го готвам месово? Јас направив оган пак. А! Ете го ставив месото, доле директно се прави. Пошто е малецко месо, аха. Добро. И сега кога може да го земам да го јадам? Горам, како, вода, како... What the fuck? Се запали во оган. Йоу, оке, сега можам да јадам, јади. А, ням, охо-хо, правено мефце, а, муа. Чекај, уште сме, а не сме веќе крвави, дождот не изми. Добро, малце се запаливме во оган, ама нема проблем. Улет, можам да ја мавнам? Најак сум! Е, сега ти. Ти ми остана. За крај ми остана ти. Ти! Цела оваа епизода. Дънк! Дънк! А? Не може... Ке те фатам.
Не, вземи камен, гай ги аз о камен. What the f... Ке... Загинеш? Yes! Yes! Утебавме, Елен. О, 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 окей, окей, окей. Ей... И трофей. Имаме трофей. Дека, дека утепавме, Елен. Супер! Одлично! Кај да си го ставам на куќа, може? Нека седи тука. Ова ми е трофеј за утепан Елен. Добро, имаме еленско месо. Ама гледам, зајдисонце почнува да се ствара и ќе се стемнува. Така што може би... А, уште не е време за спијање. Аха, треба уште малце да се стемни. Во тој случај ќе побараме низ куфериве да не најдеме некој отклучен. Не, куфер... Ооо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 
Okej, okay, obleka. Dobro, krade me po kuferi. Najdi nešto, dobro, telefoni nemate vije? Ili vi da zema, ili pari najdov mešo, kjeni se pari vo ostrov. Okej, okay, se stemni, džiperi. Treba da spijeme, ušte li ne može se spije? Okej, okay, mene mi je straf kako se stemni džiperi, tako što ja sakam da spijem poditno. Ima upaljač, tako? Aj pobrzo ova neka se napri, so me se činava, brat, mi se spije. Za! Bum! Yes! Преспав ме! Yeah! Okay, джибери, тоа би било тоа за првата епизода од серијалот The Forest. Значи, како што реков, најверојатно од втората епизода па се до крај ќе играме заедно со Стефанатор. Денеска не можеше да снима, затоа реков ќе го бараме на островот. Би требало во втора епизода да го најдеме да се појави тука негде и он да падне со некоја. Но ја, пишете ми во коментари дали сакате да го продолжам серијалов и дали ви се допаѓа ваков и овој серијал. Доколку ви се допадна видеово, не заборавајте ставите лайк, доколку не дизлайк, ја нам друштво повеќе да кажам, така да поздрав до вас, джипери, се нево, а ние ќе се видиме во наредното видео утре. Чао!